Почитувани, владата на СДС покажува негрижа и игнорантски однос кон лицата кои имаат најголема потреба од општествена грижа, тоа се лицата со попреченост. Имено, таа крати цели 3 милиони денари потребни за изградба на дневен центар на лицата со попреченост тука во општина Чаир. На сметка на тоа додава милиони за нови партиски вработувања. Дали е тоа истата партија која велеше дека се бори за департизација на општеството? За разлика од нив, ВМРО-ДПМНЕ во 2017 година направи акциски план со конкретни рокови за остварување за изградба и отварање на повеќе дневни центри за лицата со попреченост низ Македонија, меѓу кои и во Чаир. Со жалење ве информирам дека сите овие проекти се стопирани од оваа влада на СДС. За жал, многу семејства имаат неопходна потреба од вакви дневни центри. Заради ова, заради вакво нехумано однесување, оваа влада на СДС мора да сноси морална и политичка одговорност. Ви благодарам.